Осомничениот за одавање полициски тајни и дел од обезбедувањето на Христијан Мицкоски, Ангел Самараков, денес во нов и јавен конфликт ги внесе СДСМ и ВМРО-ДПМНЕ. Ангел Самараков, човекот на тесното обезбедување на премиерот Мицкоски, е фатен како оддава доверливи информации на лица од скопската населба Грчец, средина добро позната по активностите на организираниот криминал. Самараков не е случаен обезбедувач кој се нашол до премиерот. Тој е лојален партиски кадар на ВМРО-ДПМНЕ. Неговата сопруга е вработена во општина Велес и беше кандидат за советник на локалните избори, исто така од редовите на ВМРО-ДПМНЕ. Ова значи дека се работи за човек од најблискиот круг на доверба на Мицкоски. Ако не апси Министерството за внатрешни работи лица блиски до ВМРО-ДПМНЕ, тогаш СДС обвинува за селективност. Ако апси МВР блиски до ВМРО-ДПМНЕ, тогаш СДС обвинува нешто друго. Човек крај не може да им најде на овие луѓе, но тоа нема да не поколеба да водиме бескомпромисна борба против корупцијата и злоупотребите што се рак рана на македонското општество и што како начин на однесување е сериозен проблем за институциите надградени и усовршен од СДС и нивното последно седумгодишно владеење. Стои во реакцијата на ВМРО-ДПМНЕ.